Помина една година откако Велјан Митровски освои прва награда за изумот за заштеда на електрична енергија во системот за регулирање на сообраќајот. На победничкиот пиедестал на натпреварувањето на ниво на основните училишта во главниот град Вашингтон повторно се искачи годинава. Сега направил споредба меѓу соларна плоча и ветерна турбина, чиј генератор произведува повеќе електрична енергија. Во овој проект споредував два генератори, соларен панел и ветерна турбина. Соларниот панел колектира енергија од сончева енергија, може од сијалица, може од сонцето или од некаде кај што изворот енергија. Ги колектира во ова тука и работи на речарџабл батерија. За ветерната турбина тоа е различно, дека тоа колектира ветер и тоа ги прави турбините да се вртат, што ја колектира енергијата и ги осветлува светличките. Велјан работел 3 месеци на анализата. Доколку сакате да инсталирате соларни плочи или ветерна турбина за електрична енергија, Велјан ја препорачува втората варијанта, затоа што акумулира енергија и навечер. Со ентузијазам на млад истражувач наведува дека неговиот проект би можел да се спроведе во Македонија, но би чинело многу пари. Пресметува 60.000 долари за снабдување на една куќа со ветерна турбина. Му било чест што го претставувал училиштето, а со учениците се горди што ја освоил наградата. Ова момче по се друго личи на врсниците. Најува за спортски клубови од Вашингтон, сака видеоигри, а за симпатии нормално не коментира. Минатата година за освоената награда од татко му добил подарок лаптоп. Не го крие задоволството дека годинава ќе добие нов iPod Touch.